има заедничка декларација на политичките албански парламентарни партии. Дали сум јасен? Оваа заедничка декларација е новото на политиката овде во Македонија. Оваа заедничка декларација, уште еднаш ќе повторам, е на политичките албански партии и вие може да употребувате разноразни поими да ја нарекувате тиранска или приштинска платформа. Како што сакате можете да ја наречете, но реалноста е, во Македонија е следна. Над половината од население, може би и повеќе, се експлоатира. Реалноста е дека помина над 16 години од подпишувањето на Охридскиот договор и истиот не се почитува до крај. Реалноста е дека ние треба да отвориме не само геноцидот на тие години кои се спомнуваат во таа декларација, туку треба да говориме и за геноцидот кој нанесе на семејството Зекири во Радишани. Вистината е дека вие се уште имате тенденции геноцидни кон еден цел народ. Кога велите, ако сакате права, отидете во Тирана, отидете во Албанија.